Критична ноќеска била со 16-годишна девојка од Виница. Пиела до заборав, па во исклучително тешка состојба била донесена во клиничката болница во Штип. Поради тешката состојба, околу себе го собрала целиот дежурен персонал во напорите да се избегнат компликации поради премногу алкохол. Злоупотребата на алкохолот доведува до оштетување, почнувајќи од црниот џигер, нервниот систем, општо земено дека не е потребно да го користат. Младата виничанка сега е добро, но можниот трагичен епилог потсетува на некои прашања како кој служел алкохол на малолетно лице, ќе има ли виновник, кои ќе бидат санкциите и слично. Овие прашања веројатно и понатаму ќе останат без одговор, бидејќи алкохолизмот е во пораст. Дури 85% од младите до 16 години во последната година пиеле барем еднаш, 66% пиеле барем еднаш во последните 30 дена, а 43% биле барем еднаш пијани.